Буџетот е во добра кондиција и до крајот на годинава приходите кои треба да изнесуваат околу 6 милијарди евра ќе бидат според проекциите, уверува министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочовска, иако на фискалниот бројач на сајтот на министерството и приходите и расходите се на 86% реализација и во моментов недостасуваат околу 700 милиони евра. Таа тврди дека има сѐ уште приливи кои што треба да пристигнат на државна сметка до крајот на декември, како даночните приходи и придонеси, и дека опозицијата создава паника. Слушнавме една хистерична изјава дека 60 милијарди нема да се наплатат. Денес видете, заклучно со петокот, ќе видите дека не е така. Првин ќе видите дека 315 милијарди денари до овој момент се наплатени, при тоа кажувам даночните календари како одат. Значи сега почнува наплатата на даночните приходи. Придонесите до последниот ден ќе се прибираат, затоа што знаете дека многу од компаниите исплаќаат плата во декември наместо во јануари, така што месец декември секогаш е поразличен во однос на другите месеци. Што се однесува до Трезорот и стравувањата дали ќе се исплати К15, Кочовска смирува, тој останува отворен. Според неа и во оваа насока е направена паника од страна на опозицијата и уверува дека Трезорот ќе работи на неколку часа пред Нова година, како што било и во минатото. До денеска е предвидено, како што кажа, да се испратат налозите за во последните две недели од декември да можат да се направат пресметките, но ако некој задоцнил, не значи дека налогот нема да биде примен, вели таа. Трезорот прима налози, велиме, до 15-ти, што не значи дека ако некој задоцнил, но има исклучоци, дека нема да ги примиме. Како може? Што затвараме, ќе одиме на скијање? Ќе го затвориме, заминува цел Трезор. Мислам дека е многу несериозно да се каже Трезорот затвара. Не, Трезорот ги прибира налозите со цел подобро да се организира до крајот на годината. Навистина е несериозно, пак ќе речам, како ние ај сега ќе затвориме, клjuč ќе ставиме на министерство, ќе одиме на зимување. Не е така. Трезорот ќе си работи до 31-ви. Премиерот Мицкоски вчера исто така посочи дека денеска нема да се затвори Трезорот, туку рокот 15-ти бил поставен како пожелен за сите институции да ги достават тековните потреби, расходи, за да може на време да се завршат исплатите, односно да не останат нерешени работи кои би се префрлиле во 2026 година. Целта е, според него, да се воведе ред, оти праксата покажала дека досега сите работи се завршувале во 5 до 12.